Денес на правниот факултет сме домакини на средношколците од средните општински училишта Славче Стоименски од Штип, Колен Ехтенин од Штип и Лјупчо Сантов од Кочани. Нашата замисла за денешниот настан и за серијата вакви настани кои што ги планираме во овој период е да ги отвориме вратите на факултетот и на универзитетот за средношколците за да бидат подобро запознаени со тоа што се изучува тука, дека не изучуваме само онако што не е предмет на програма по предметите кои што ги имаме на нашиот факултет. Туку сме во текст со сите актуални збиднувања и случувања кои што може да им бидат од интерес на средношколците. Значи, денес имаме настан кој што е врзан за предприемништвото и ќе биде работено во групи со самите ученици за да бидат подобро запознаени во однос на овој институт, но и да се унапреди нивното базично познавање. Наредната недела повторно имаме настан во кој што ќе ги поканиме средношколците и ќе ги запознаеме со слободата на говорот и говорот на омраза од друга страна, каде е тенката линија помеѓу овие два феномени кои што исто така е многу интересно за проучување сега во денешните збиднувања, да знаат со кои акти може да ги повредат чувствата на нивните сокласници, да ги разликуваат институтите на говор, на омраза и слично. Во текот на месец декември исто така планираме настани на кои што ги покараме средношколците. Системот на социјално предприемништво или концептот на социјално предприемништво ги учи луѓето, односно социјално ранливите групи на кои што и е фокусиран, ги учи самите тие преку инволвирање во рамките на пазарот на трудот, односно врз основа на принципите на пазарната економија, да формираат успешни компании, одредени предпријатија и преку нив да излезат од рамките на таа социјална ранливост, односно да се интегрираат или социализираат во општеството. Ние денеска работиме со млади луѓе, односно средношколци и студенти од прва година кои што ќе бидат обучувани на оваа тема во соработка со нашите студенти. Тука морам да поранешни студенти, тука морам да ја спомнам Сања Манчева, која што несебично ни помага и огромна благодарност донесе. Значи, работиме, имаме работилница која што се однесува на социјално предприемништво затоа што сметаме дека идејата за предприемништво, односно основните принципи на функционирање на предпријатија и идејата дека можеме да изградиме пазарно, функционално пазарно општество, треба да се всади уште на најрана возраст, а тука секако се средношколците како група која што доволно критички размислува и доволно се млади за да можат кај нив да бидат поставени фундаментите на ваквиот концепт на социјално предприемништво. Инаку, како што знаеме, социјалното предприемништво за разлика од невладиниот сектор кој што е непрофитно ориентиран, социјалното предприемништво е профитно ориентирано, односно генерираат профит, кој што понатаму се разбира го мултиплицираат, меѓутоа тој профит истовремено е насочен кон одредени социјални добра, односно одредени ранливи социјални групи кои што можеби и не се третирани досега во Македонија. Например, постои законска регулатива која што дава посебен статус на, односно, одредени привилегии на групите кои што се инвалидизирани во делот на вработувањето, па тука и работодавците малку и го злоупотребуваат овој закон во континуитет. Додека социјалното предприемништво не се фокусира само, например, на лица со телесен инвалидитет, туку на сите социјално маргинализирани групи или социјално ранливи групи. Значи, од бездомници до рехабилитирани жртви на семејно насилство, например, или пак луѓе кои што веќе го поминале системот на медицински третман во делот на превенција од дроги или опојни субстанции и сега им е потребна интеграција во општеството. Многу пати знаеме да или не знаеме да препознаеме во рамките на средината дека и ние самите сме носители, односно социјалната заедница е креатор на она што се нарекува социјална стигма и многу од овие ранливи групи дури немаат рамноправна основа да напредуваат во општеството. Оттука социјалното предприемништво ги стимулира
гради одредени концепти кои што се насочени кон социјално општо добро и понатаму тие концепти се утилизираат, односно се користат со цел овие ранливи групи да излезат од таа матрица на социјална ранливост. Би сакал да споменам само дека во Македонија постои стратегија за социјално предприемничество на Министерството на труд и за труд и социјална политика. Меѓутоа, ако забележите стратегијата и ако видите одредени законски измени на кои што се повикува, например, во делот на Законот за јавни набавки или во делот на Законот за социјална заштита, во вториот, например, закон од 2019 година се упатува на единиците на локалната самоуправа, дека тие треба да ги препознаат социјалните предпријатија, да се грижат за нивната работа, да ја напредуваат нивната работа и слично, но единиците на локалната самоуправа немаат доволно средства, а знаеме дека во делот на поддршката на социјалните предпријатија, барем иницијално како стартап, се потребни одредени грантови со цел да се иницира ваква активност. Значи не е доволно само да се препознае, туку е потребна дополнителна регулација. Од 2015 година интензивно се зборува за нов закон за социјално, односно прв закон за социјално предприемништво кај нас, да се регулира оваа материја. 2017-та исто така се навестуваше и сега се зборува дека постои некаква работна верзија во напредна фаза. Министерството за труд и социјална политика го работи тоа. Мислам по примерот на полското законодавство, но сепак да не остане пак на зборови, затоа што во континуитет се веќе 7-8 години се зборува наназад за ваков закон и потреба од лек специјалист или регулирање на оваа материја. Од тука, еве, би апелирал да се направат дополнителни напори и овој закон сепак да помине и оваа материја да биде третирана соодветно во Република Македонија. Проблем е баш тоа што го каза професорот, бидејќи се уште немаме законска регулатива, немаме закон кој што е предлог закон во исчекување од 2015 година. Се уште немаме и не можеме да кажеме точно, но има социјални предпријатија кои што ги мапираме овој период и кои што работат како такви. Во Штип еве веќе започнува од Rise проектот едно социјално предпријатие, отворена градинка или градинка на отворено, камп, кое што ветува некои интересни случувања за децата од 6 до 10 години во Штип. Исто така има социјално предпријатие кое што работи со отпадокот од текстил, кој што е голем предизвик и проблем во Штип, значи го преработува и потоа го реупотребува во нова гардероба која што може понатаму да се користи. Сите се млади луѓе генерално досега од тие што разговаравме, бидејќи мислам дека концептот на социјално предприемништво некако допира повеќе до младите луѓе. И таа свест која што се јавува, поготово во време на економска криза, еколошка криза, енергетска криза, потребата е се погласна, фондовите некако се насочуваат натаму, па и од невладините организации некако се добива се поголем обществен притисок за социјални мисии и создавање на нови социјални предпријатија. Предпријатија кои што како такви се одржливи веќе многу години. Пример е социјалното предпријатие во Струмица Сократ, кое што одлично функционира за луѓе кои што имаат предизвици со зависност, кои што се борат со зависност, тие произведуваат органска храна, веќе отворија и второ социјално предпријатие со пекарници, значи ги прават самите производи, представниците од маргинализираните заедници на тој начин стануваат и работоспособни. И нешто што е најбитно за социјалното предпријатие е дека има две мисии, социјална мисија и економска мисија.